Беше тоа на 27. јуни 1932 година, кога во Скопје е извршено првото асфалтирање на улица. Беше тоа на 27. јуни 1980 кога мајка Тереза, од тогашниот председател на Собранието на Скопје Методи Антов, е прогласена за почесен граѓанин на својот роден град и беше врачена плакета, везови, монографија на Скопје и други подароци. Тогаш мајка Тереза изјави: "Сум добила многу признанија во светот. Во 1979 ја добив и Нобеловата награда за мир, но признанието од моите сограѓани ми е посебно мило и ќе го чувам поблиску до срцето." На 27. јуни 1992 година Европскиот совет на Европската заедница во Лисабон донесе декларација за поранешна Југославија, во која прокламира признавање на државноста на Македонија, но со име кое нема да го вклучува терминот Македонија. На 27. јуни 1995 Република Македонија и Монголската народна република воспоставија дипломатски односи на ниво на амбасадори. На 27. јуни 1945 во селото Ростуше Гостиварско е роден Нијази Лимановски, основоположник на културно-научната манифестација на македонците муслимани, доцент на Институтот за географија при Природно-математичкиот факултет во Скопје и председател на Сдруженијето на етнолозите на Македонија. Умрел на 12. октомври 1997. На 27. јуни 1943 во село Ѓавато Битолско е роден Димитар Башевски, македонски романсиер, поет, преведувач и издавач. Завршил филозофски факултет на Универзитетот во Скопје, а долги години работел како новинар, уредник и постојан дописник на весникот Нова Македонија од Атина. Бил директор и главен уредник на издавачката куќа Култура. На 27. јуни 1937 умира Донка Ушлинова, македонска револуционерка, родена 1885 во селото Смилево. Донка на 15 години се омажила за Ставре Христов од село Лера Битолско. Додека мажот и бил на печалба, Донка ја вознемирувал и следел еден турчин, кого таа го убила и го погребала со помош на низината јатарва Сребра Апостолова. По убиството, двете жени пребегнале во блиската планина, каде биле пресретнати од четата на ресенскиот војвода Славејко Арсов, кој им дали униформи. Така Ушлинова се вклучува во борбата на македонската револуционерна организација. Пред Илинденското востание, таа учествувала во околу 20 на борби во Битолскиот револуционерен округ, поточно кај селата Леварека, Смилево и Златари.